Претседателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Венко Филипче, денеска на прес со обвинувања. ВМРО-ДПМНЕ го лаже народот дека е загрозен македонскиот идентитет и дека во власта има широка структура која има бугарски пасоши. ВМРО-ДПМНЕ реагираа. Социјалдемократите продолжуваат да се додворуваат на Бугарија и се подготвени на сѐ за да дојдат на власт. Граѓаните добија уште едно јавно и многу јасно признание од организираната криминална група на Христијан и ВМРО, а тоа е дека во владата врие од луѓе со бугарски пасоши. Одбија да го прифатат предлог законот наш, на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, со кој премиерот, вицепремиерите, министрите, членовите на владата не би можеле да имаат двојни државјанства. Се поставува прашањето зошто тоа го направија. Затоа што пола влада требаше веднаш да си замине. Филипче уште еднаш потврди дека за него поважни се туѓите интереси отколку достоинството на македонскиот народ и држава. Наместо јасно и гласно да застане зад националните позиции, тој упорно молчи пред навредите и негирањата кои доаѓаат однадвор. Наместо да се борат за македонскиот идентитет, јазик и историја, Филипче и СДС продолжуваат со сервилна политика и подготвеност за нови отстапки на штета на Македонија. Венко Филипче и СДС никогаш немаат јасен став кога Македонија е понижувана. Додека од Софија отворено се испраќаат пораки дека барањата нема да запрат, тој и СДС продолжуваат со политиките на попустливост и национално понижување. Стои во реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ.